Остануваат уште десетина дена од оваа предизборна кампања. Работите започнуваат да се разјаснуваат. На 11 декември, граѓаните ќе имаат можност да направат избор помеѓу две опции. Едната е ВМРО-ДПМНЕ, која гради, решава проблеми и исполнува ветувања, наспроти опцијата на СДСМ, која шири деструкција и прави хаос во државата. Со овие зборови се обрати лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на вчерашниот митинг во Кочани. Потребни се 63 пратеници за да се стави крај на политичката криза и да почне политичка стабилност, порача Груевски. Исто така дознавам дека во последните денови размислувале и заговарале и други идеи. Здружувајќи се со некои подземни структури, особено кај албанските радикали, кај порадикалните структури на Албанците во Македонија, разговарале за некакво полнење кутии, заедничко, договорено, не знам какво. Сакам да им порачам да не си играат играчки. Затоа што после ни цела албанска диаспора од цела Швајцарија и од цел свет нема да ги спаси од овој народ и од сите граѓани на Македонија. И од македонците, и од албанците, и од турците, и од ромите, и од бошњаците, и од власите, и од србите, и од сите останати. На вчерашниот митинг Груевски презентираше дел од досегашните реализирани проекти, но вети и нови, со кои ќе се подобри животот во државата. Најави изградба на нови три автопати и уште толку експресни патишта, отварање на нови фабрики, изградба на училишта, спортски сали и градинки. Се направија и многу други работи, но ќе се направат уште многу други кои се дел од нашата програма. Во новиот мандат планираме ново намалување на невработеноста од 24 на некаде помеѓу 17 и 18 проценти, со отворање на 70.000 нови работни места во Македонија. Дека е тоа можно, ќе ви кажам и со фактот дека само во последните 2,5 години, во време на криза, во време на вакви проблеми што ни донесе СДСМ, се отворија 39.000 нови работни места. На митингот во Кочани говореше и Аксел Фишер од германската партија ЦДУ, носителот на листата во третата изборна единица, како и кандидатот за пратеник. Претходно ВМРО-ДПМНЕ одржа митинг и во Виница.